Ама среда, средината на неделата, па е многу убав ден да се заврши убава работа. А ние си имаме многу убава работа за завршување иднава среда. 29 години ќе правиме како независна држава во септември, годинава. Од тие, речиси сите, зборуваме за ова што треба да го направиме во среда. НАТО, никој не спомнува, си кажавме, бидејќи ја завршивме таа работа. Е, сега ЕУ, сограѓани, да не се лажеме. Од другата страна, со ДПМНЕ нема да има пристапни преговори со Европската Унија. Нема да го фатиме возот за кој што не знаеме дали пак ќе застанува. И затоа, сега, иднава среда, на 15 јули, што ќе правиме? Ќе дигаме раце? Или ќе излеземе и ќе дадеме што помалку простор за овие теговиве што не влечат надоле. За овие луѓе што главата не ја дигнале, и микрофонот ќе го дигнем, и не можат да видат дека земјата не само што се исправи од тоа срамот кај што ни ја оставивте, туку си влезе во НАТО и на еден чекор е да почне пристапни преговори со ЕУ. Јас сум носител на листата Можеме, предводена од партијата СДСМ. И ние сме за денес и за утре. А они се за вчера. Нема друга политичка опција денес во нашата Македонија, официјално Северна Македонија, што сака и е одлучена и е доволно храбра и доволно знае да оди напред. Вие што уште сте мислите за среда. Не знам какво е тоа јунештво со неправење. Има ли јунак од било која област што е јунак затоа што нешто не правел? Дали ќе ги казните тие што се обидуваат да го чистат ова Валканово и да фрлат светло на темницата? Затоа што темницата упорно влече назад, Валканово вика: „Остајте ме“, или ќе ни се придружите, оти од оваа страна има надеж, од таа страна има бездна. Ништо ново нема да видиме.